Народен непријател во режија на Нина Николиќ во изведба на МНТ Скопје е победник на 56-тото издание на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински. Наградите ги додели оценувачката комисија во состав Љупчо Ѓорѓиевски како претседател и членовите Бесфорд Идризи и Сотир Трајков. Се избираше помеѓу осум претстави. Претставата Народен непријател, каде што скоро сите елементи беа беспрекорно синхронизирани, со својата актуелност, со еден текст што е пишуван пред 140 на години, така натаму, имав впечаток како да е пишан денес. Толку актуелно прозвучи и толку ненаметливо и толку беше тоа како да се случува сега и овде. Членот на жирито Сотир Трајков ги повика режисерите и актерите да воведат нов пристап и повеќе да истражуваат. Робување на модели, робување на форми, па и робување на игра, односно фах. И тоа е тоа што треба да се менува. Дајте од следната година, и не само на фестивалот, туку и генерално по театрите, да гледаме издржани проекти кои ќе нудат новитети. Театарот Војдан Чернодрински од Прилеп се закити со две награди. Награда за млада актерка на Сара Спирковска за улогите во претставата Декамерон и награда за современа сценска драматизација на Лидија Митовска Ѓорѓиевска во истата претстава. Би им посакала на сите мои колеги кои не се вработени да ја добијат оваа можност, како мене, да бидат на сцена и да биде признаен нивниот талент, затоа што таму надвор на вистина има многу талентирани актери кои што ја заслужуваат шансата да бидат покажани. Ова беше еден од најважните, мислам, најважен процес до сега во мојот живот, во мојава кариера. И се радувам што беше препознаен на ваков начин. Награда за женска епизодна улога доби Викторија Степановска Јанкуловска за улогите во претставата Артуро Уи во изведба на Народен театар Битола. Наградата за машка епизодна улога ја понесе Никола Прочевски за улогата во претставата Артуро Уи во изведба на Народен театар Битола. Бедија Беговска ја доби наградата за главна женска улога Љубов Андреевна Рањевска во претставата Вишновата градина, а во изведба на Турскиот театар. А наградата пак за најдобра машка улога ја доби Никола Ристановски за улогата на доктор Томас Стокман во претставата Народен непријател. Наградата за режија ја понесе Ќендрим Ријани за претставата Артуро Уи.